Постигната е база за компромис околу договорот за пријателство. Следниот чекор е информирање на владите во двете земји и други потребни внатрешни консултации. Ова е епилогот од дводневните консултации на делегациите на Министерствата за надворешни работи на Бугарија и на Македонија, предводени од министрите Екатерина Захариева и Никола Димитров. Според делегациите од двете држави, разговорите што се водеа во Бугарија поминале во конструктивна атмосфера. Договорот за добрососедство треба да биде подписан на втори 2 август во Македонија, но деталите од разговорите во Софија се уште не се откриваат. Детали немаше ни посредбата на премиерот Заев со неговиот колега Борисов, ниту пак посредбите помеѓу Димитров и Захариева. А во меѓувреме продолжуваат реакциите за ваквата нетранспарентност на владата. Реагираа и денеска од ВМРО да поманае. Договорот за добрососедство ке се подпише за три недели, а граѓаните се уште не знаат што прифатил Заев. Од ВМРО велат дека Заев ветувал експерт ски дебати и јавни расправи за секое прашање, а сега не покажува никаква транспарентност кон граѓаните. вмро ДПМН е со критика и за однесувањето на Ману. Во сообштението се вели дека однесувањето на академијата е скандалозно. Неприфатливо е Ману да молчи во однос на нетранспарентноста на владата. Председателот на Ману Таки Фити иако се сретна со Заев не побарал од него увид во договорот кој е од особено значење за државата. Таки треба да го надмине стравот Заев да покаже минимум кредибилитет, бидејќи ја води институцијата со најголем научен потенцијал во Македонија. Реагираат од ВМРО ДПМН кои додаваат дека ВМРО и ДПМН се залагало и ќе се залага за добро соседски односи, кои ќе се темелат на взаемно признавање и почитување. Минатата недела премиерот Заев имаше средба со председателот на Ману Таки Фити, но Фити во гостување на телевизија 24 кажа дека не знае за што е преговарано и за деталите на договорот меѓу меѓу Македонија и Бугарија. Тој зачудено праша и зошто луѓето би мислеле дека Ману ги има тие податоци, податоци кои мора да ги има ако се знае која е целта на институцијата, односно заштита на националните интереси. Тој потврди дека академијата има законска врска да бдее над националните интереси, да ги негува и развива, но со оглед на тоа дека не добиле никакви информации ниту за договорот со Бугарија, ниту пак претходно за така наречената тиранска платформа, Такефит изјави дека не можат да ги коментираат овие договори.